Единственото средно музичко училиште во регионот „Сергеј Михајлов“ во Штип годинава се надева на голем интерес за упис и враќање на вториот клас. Иако според конкурсот на Министерството во ова средно училиште е предвидена само една паралелка, од музичкото се надеваат дека по првиот круг уписи состојбата ќе се смени. Имаме оваа година 34 ученика, од кои 17 инструмент, 17 теоретичари. Со што ние се надеваме на поголема бројка да се јават ученици, со што ќе можеме да бараме и како училиште и како општина до Министерство за образование да ни овозможат да се врати вториот клас доколку има заинтересираност. Во меѓувреме, за прв пат ова училиште ќе организира отворен ден за граѓаните, на кој ќе ги презентира сите свои потенцијали и можности. Значи, ќе имаме настап на нашите ученици од основно и од средно, со поставени штандови околу бината, поставени сите инструменти кои што ги имаме во нашето училиште, да може секое детенце да виде на што може да учи кај нас. Претходно, Средното музичко училиште ги организираше завршните концерти на сите групи. Освен во Штип, тие се претставија и во Виница.